Marija Božinovska, imam 38 godini, se bavam so body fitness, od Skopje sum, živam u Španija. 20 godini, točno. Работев долго време како у администрација. Моментално се префрлив да работам у теретана, пошто со тоа со спорт се бавам и тоа ми се допаѓа. Малце потешко од машките, пошто не сме, мојот спорт не е толку признат за жените. Се навикнати да гледаат девојки што се по-мускулести, што повише мускули. Критики имаме за тој спорт. Али секој ден им гледаме дека има повише жени што и луѓето се навикнуваат повише на нашиот изглед. Дисциплина. 5-6 литра, може и повише, по-добро. Секојдневен живот, да. Мора покрај спортот, мора да се иде, да се има секојдневен живот. Не можам да им препорачам се бават со спортот што ја се бавам. Пошто тоа не може, не е за секој. Секој си има свој спорт што му се свија и што може добро да го направи. Така да секој мора да се одлучи сам. Пелистерка е здравје. Најверојатно победник на Македонија на Body Fitness. По жива музика, по што ти дава моц енергија. Во спортот не е лесно да се стигне до успех. Исто така треба и многу пари и напор за да се стигне до некој. Многу е тешко да се добие внимање, да. Треба доста да се работи, доста диети да се држат, доста да се тренира, за да се добие внимање, да.